Заштитата и постапувањето со децата на улица е комплексен проблем и бара мултисекторски приод кој се темели на изградена, организирана и стандардизирана вмрежена законска соработка на сите релевантни владини и невладини организации и институции, како и поединци кои се директно и индиректно вклучени во проблемот деца на улица. За таа цел, Министерството за труд и социјална политика, во координација со Министерството за внатрешни работи, во изминатиот период превземаат конкретни чекори за намалување на појавата на питачење кај децата на улица и нивните родители, за подобрување на состојбата и меѓусебната координација во постапувањето помеѓу институциите и нивните одговорности во однос на децата на улица, се наметна потреба од креирање на протокол за меѓусекторска соработка за постапување со деца на улица. За подготовка на овој важен документ, Министерството за труд и социјална политика формираше работна група со представници од релевантните министерства и граѓанскиот сектор со цел координирано постапување со децата, заштита, нивно вклучување во општеството и активности за спречување на оваа појава. Овој мултисекторски приод подразбира силна соработка помеѓу професионалците, базирана на взаемно почитување, партнерска соработка, размена на информации и процеси, силна и одржлива комуникација, стручноста на институциите и поединците кои соработуваат. Протоколот за меѓусекторска соработка за постапување со деца на улица значи и усогласување на нашата регулатива со европските стандарди и уште еден чекор во доближувањето на земјава кон европските текови. Децата од улица се дел од нашето обкружување и предизвикот во сузбивањето на оваа општествена појава бара заеднички пристап и работа. Заедно градиме општество кое се темели на социјална правда, солидарност и еднаквост. Децата се нашата иднина, а наша обврска е да се погрижиме ниту едно дете да не биде лишено од основните човечки потреби и удобности, заеднички да помогнеме да го направиме ова место подобар свет за нив, за да можат да живеат, а не само да преживеат. Ова го велам затоа што децата на улица се секојдневно повеќекратно изложени на ризикот да станат жртви на различни видови злоупотреба или занемарување поради условите на живот, отсуството на родителска грижа, заштита и контрола, како и лесната достапност за потенцијалните сторители на кривични дела. Од овие факти бевме водени при креирањето на новиот протокол за постапување со деца на улица, еден мултисекторски обврзувачки документ кој дава насоки за действување на сите актери кои се занимаваат со деца и семејства и од јавниот и од граѓанскиот сектор. Мислам дека сите ќе се сложиме на децата местото им е во училиштата, во образовниот процес, а не на улица. Потребно е нивно целосно вклучување во општествените текови, како и организирана заштита, како здравствена, така и социјална. Токму со цел да ги заштитиме од злоупотреба и запоставување децата на улица, да обезбедиме организирана заштита која ќе им овозможи да живеат достоинствено. Креиравме рамка која содржи широка лепеза на постапки и мерки, наменети за стручните лица ширум земјава, кои се во допир со оваа целна група, при што им е потребен унифициран, стандардизиран и единствен начин на постапување со овие деца. Клучниот момент на овој протокол е мултисекторскиот и мултидисциплинарниот приод во соработката помеѓу институциите и нивните одговорности, како основа за отрнување на овие деца од улица, нивна заштита и целосно вклучување во општеството. Воедно, тој представува гаранција дека сите преземени постапки, одлуки и мерки во текот на целиот процес на третман
и заштита ќе бидат во најдобар интерес на детето. И за МВР, и за сите релевантни институции и професионалци кои работат со децата на улица, тоа ќе значи воспоставување на ефикасна и оперативна процедура за брза и координирана постапка за заштита на децата на улица од изложување на неповолни околности или штета, како и обезбедување соодветна помош и поддршка на децата, нивна заштита, но и определување на превентивни мерки кои ќе обезбедуваат безбедна и стимулирана средина за животот и работните активности на секое дете, особено на децата во ризик. Овој протокол е уште еден показател дека одлучно одбиваме да стигматизираме, а избравме да се грижиме и да се заложиме за еднакво за децата на улица. Бидејќи се додека секое дете на улица не е безбедно, ниту едно дете на улица не е безбедно. The United Nations Development Programme works closely with the Ministry of Labour and Social Policy, supporting Roma inclusion both in the country and across the region for more than a decade. Over the past decade, governments across the country and the region have demonstrated a strong political commitment to promoting Roma inclusion. However, the disparities between the quality of life enjoyed by members of the Roma community and their non-Roma neighbors remain significant and persistent. Turning to employment, only 26% of young Roma are active in any way of the labor market, whether in a job or some form of education or training. According to the most recent statistics, only 4% of Roma children participate in any form of early childhood education. This deficiency at the very starting point of young lives contributes to low lifetime educational achievements for Roma. Children at risk, especially street children, are coming mostly from the Roma population, leaving them out of schools and safe environments. These data are an important reality check for all of us. Such shocking disparities should spur us all to work harder and more effectively to improve policies and practices to ensure equal opportunities for all citizens. With the financial support from the Kingdom of Norway, UNDP, the Ministry of Labour and Social Policy, and the municipality of Shuto Orizare have worked together over the past years to build back better the first kindergarten which was destroyed by the fire in February 2017 and established a new daycare center for children at risk. Together we have created a safer, warmer and disability-friendly environment that will be easier to maintain and less expensive to operate, ensuring that children with disabilities enjoy equal access with their peers. Recently, again with the excellent cooperation with the involved national and governmental institutions, we have developed a protocol in handling children at risk as a key document for multi-sectoral approach to the social phenomenon. As stated in the United Nations Convention on Rights of the Child, in all actions concerning children, whether undertaken by public or private social welfare institutions, court of law, administrative authorities, or legislative bodies, the best interest of the child shall be the primary consideration. We strongly believe that one important building block for the child-friendly justice system is for children to have access to experts, specialized and trusted legal practitioners in the system. We remain firmly committed to supporting these efforts in line with our shared resolve under the Sustainable Development Goals to leave no one behind. Много е битно првин да се каже дека постои потреба за отварање на дневни центри за деца во ризик, не само во општина Шуто Оризаре, меѓутоа и во другите општини. Ние се надеваме дека со отварањето на овој дневен центар во Шуто Оризаре ќе ги поттикнеме и другите општини, и другите здруженија на граѓани да се вклучат во имплементација на
реализирање на вакви дневни центри. Зошто? Затоа што најпрвин ќе овозможиме една удобна средина која што во одреден момент и ќе го замени топлиот дом привремено на децата кои што се во ризик, а понатаму и ќе им овозможи поддршка во нивниот образовен процес, во она внесување во системот, меѓутоа и помош да останат во системот, во образовниот систем, меѓутоа не само на децата, поддршка и на родителите.